До Свети Никола, 11 восочни фигури ќе бидат во музејот на ВМРО во Штипско Ново Село. За сега официјално не се соопштуваат имињата на личностите, но се работи за идеолози и револуционери кои се неразделен дел од штипската и македонска историја. Покрај него, веројатно е дека во музејот своја восочна фигура ќе имаат и Тодор Александров, Мише Развигоров, но и Ванчо Михајлов. Место каде што тие ќе бидат сместени е куќата на Андонови, чија реконструкција е во тек. Моментално се работи на адаптација на вториот дел од куќата, на кровната конструкција и на приземјето на куќата. Тоа се градежни работи кои треба да се завршат пред да почнат работите на фасадирање и на ставање на самиот кров на керамидите од куќата. Намерата на општината е реконструираната куќа како музеј свечено да ја отвори за Денот на градот. Во координација со Министерството за култура, значи, постојат реални шанси до тогаш, за некој месец дена, да биде завршена куќата и истата свечено да биде отворена. Се надеваме дека ќе се успее во тоа, доколку не, знаете, тоа е отворена програма, се до седницата на Советот трпи измени, така што се надеваме дека сѐ ќе биде во ред. За адаптација на Андонската куќа во музеј, државата издвои 90.000 евра, но во цената изработката на фигурите не се пресметени. Изработката на една восочна фигура, во зависност од големината и квалитетот, чини од 150.000 долари па нагоре.